Хуманиот гест на Стојмир Ристов од Виница ја овозможи на 40-годишната Живка Мицова, која е лице со посебни потреби, сопствената куќа да ја почувствува за дом. Живка Мицова, која е од село Лаки, Виничко, веќе 20 години е врзана за инвалидска количка, а таквиот хендикеп ја оневозможуваше слободно да се движи во сопствената куќа. Ваквата состојба на Живка го трогнала Стојмир Ристов од Виница, сопственик на компанијата Дади Компани, кој донирал за изградба на лифт во куќата. Да го кажам со зборови, повише ќе ме разберат на тие што се ограничени со пристапите. Значи, сега слободно можам да се качувам од приземје на први спрат. Значи, тоа е нешто да се одврзани нозе или раце. Тоа е нешто неописливо. Не знам дали ќе ме разберат луѓето колку значи тоа. Ние се сретнавме на една семејна слава кај заеднички роднини, и таа побара од мене за да ја направам лифт, затоа што има потешкотии за качување во нејзината куќа на спратот. И тогаш јас во самиот момент и ветив дека ќе направам, ќе ја завршам работата. За Стојмир донацијата претставува негова лична сатисфакција, а ова не е прв пат тој да им помага на оние на кои понекогаш им треба многу малку за да бидат среќни. За мене е едно задоволство кога се помогне на некој кој што му е неопходна помошта. Тоа ми чини големо задоволство. Сум помагал и на многу други луѓе на кои сум ценел дека им е неопходна помошта. Меѓутоа, не сакам да ги спомнувам, да ги именувам, некои може се чувствуваат непријатно заради тоа. Меѓутоа, сепак за мене е задоволство кога можам да помогнем на луѓе на кои што им е неопходна помош. За Живка, помагањето на оние од кои за возврат ќе добиеш само насмевка и благослов е најблагородната работа на светот. Порака прво на луѓето што се во можност да помагаат на некои што се со инвалидитет, нели, било од кој да е степен, да помагат. Да има повише луѓе како господинот Стојмир, што само со едно замолување, едноставно му ја кажав мојата желба, дека имам желба да се изработи, да ми се олесни, значи, господинот дојде. Ние не може да ги наградиме, како ја на господинот Стојмир не може да му платам. Господ нека им плати со здравје и со среќа на нив и на нивната фамилија. Живка Мицова, која две децении е врзана за инвалидската количка, никогаш не дозволила нејзиниот дух да биде скршен. Нејзината беспомошност од неа создала цврст човек, кој никогаш не потфрлил во својата верба дека некогаш ќе биде подобро. Со новиот лифт во нејзината куќа, она што навидум изгледа мала работа, да може да пристапи до другата половина од куќата, за неа претставува половина свет.